Беровските социјалци се фатија за метлите, тие сега ги метат улиците, бидејќи беровските комуналци штрајкуваат. Оправдуваме и да, не им даваа пари, здравство нема, така си, имаа право да не чистат. По 5 месеца плата нема. Ни здравство има. Сега комуналното штрајкуваат и сега ние од социјалното, ако не одиме да работиме, ќе ни скинат социјалката. Така вика градоначалник. И тоа е тоа, мора да се работи. Иначе за 2000 динара ќе ни ги скинат. За сега се ангажирани само десетина приматели на социјална помош од Берово, но за 44-годишниот Северџан сепак ова не е работата што ја посакувал. Наместо јас да ода да си донеса, на пример, 10 кила мох да продам, да си земам 200 динари, јас мора тука да дојдам. Ѓубрето од контејнерите вчера го исфрлија комуналците, кои најавија дека додека штрајкуваат, еднаш неделно ќе ги празнат контејнерите во градот и селските населби. Но за сјајот на туристичко Берово ова не е доволно. Ѓубрето во ова малешевско градче изгледа и понатаму ќе биде секојдневие, бидејќи комуналните работници не отстапуваат од штрајкот кој според работниците ќе трае се до исполнување на барањето: исплата на четирите плати и придонеси за пензиско и здравствено осигурување.